Битолската полиција ги известува граѓаните, а посебно пензионерите, дека во последниот период на подрачјето на град Битола оперираат криминални групи, кои што имаат добро осмислено сценарио за да ги измамат граѓаните и да присвојат поголема противправна имотна корист. Например, дека ваш близок предизвикал сообраќајна незгода со тешки последици и потребно е итно да му дадете поголема сума на пари на измамникот за вашиот роднина да не заврши во затвор и слично. Полицијата вели дека за проверка на веродостојноста на секоја информација на непознато лице кое ќе се обиде да презентира вакви или слични појави, да се провери вистинитоста во целост. Обезбедете го вашиот паричник. Внимавајте на својот паричник, велат од полицијата, не го чувајте во задниот џеп, доколку дојде до кражба. Пријавете во полиција. Обезбедете ги вашите дебитни и кредитни картички. Чувајте ги кредитните картички одвоено од парите. Не чувајте пин код заедно со платежните, односно дебитните или кредитните картички. Доколку вашата картичка е украдена веднаш, известете ја банката и полицијата. Доколку го напуштате домот на подолг временски период, запознајте ги вашите соседи, роднини или блиски пријатели за да внимаваат на вашиот дом додека сте одсутни. Јавете се на 192 доколку се случи кражба или ако забележите друг да врши кражба или измама, велат од полицијата.